По дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Жителите од Пештани, Љубаниште и Трпејца добија матичен доктор и рурална амбуланта. Фондот за здравствено осигурување на Македонија со стимулација за руралните амбуланти. На 30 вработување во струшки компанији за еден месец преку проектот Македонија вработува 2. Државата издава под закуп земјоделско земјиште за нови инвестиции и работни места. Огласот во ТЕК. Културниот дом во село Лешани Дебрца ќе прерасне во современ повеќе наменски објект. По Охрид отворена бесплатна фитнес зона, дел од проектот на Кока-Кола активни зони. 26 прекршоци и кршење на одредбите на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата. По текот на минатиот месец регистрира СВР Охрид на велосипедско-пешачката патека. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денешниот ден, 4 август. Пештани доби рурална амбуланта, а над 3000 лица матичен доктор. Културниот дом во Лешани ќе прерасне во современ повеќе наменски објект. Напад со нож во Лондон. Една жена убиена, неколкумина повредени. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Пештани доби нова рурална амбуланта. Ова е првата рурална амбуланта за која постапката е завршена. Истата ќе ги обслужува селата Пештани, Љубаниште и Трпејца, а со тоа 3000 жители од овој дел ќе добијат свој матичен лекар. Селото Пештани доби рурална амбуланта која ќе ги обслужува селата Пештани, Љубаниште и Трпејца. Со ова околу 3000 жители ќе добијат матичен лекар кој ќе биде постојано на располагање. Денеска ја посетивме руралната амбуланта во Пештани која што почна да функционира при крај на минатиот месец. Договорот со Фондот за здравствено осигурување е случен на 25 јули. Веднаш е потпишан од докторот и е отворена ординацијата. Што значи тоа? Тоа значи дека повеќе од 3000 граѓани на Охрид кои што живеат и гравитираат на овој регион, ќе имаат можност поблиску до нивните домови да имаат матичен лекар кој што ќе може подобро и навремено да се грижи за нивното здравје. Ова е 53-та амбуланта со која фондот склучил договор, а други 6 се во постапка. Истата беше отворена по барање на граѓаните од овие села кои по долго време немаа матичен лекар. Од особена важност за Општина Охрид е реализацијата на овој проект кој што се реализира повторно, ќе кажам, со напори на Министерството и на Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија. И особено она што е за нас важно како Општина Охрид, тоа е покриеност во сите делови на Општина Охрид, посебно во летните месеци кога бројот на луѓето кои престојуваат во овој регион е зголемен за 2 до 3 пати. Докторот во оваа амбуланта 3 дена ќе го покрива Пештани, а по еден ден во неделата ќе ги покрива селата Трпејца и Љубаништа. Ќе видам рурален доктор во Пештани, значи со услов да ги покривам Трпејца и Љубаништа по еден ден. Ќе работам со полно работно време како матичен доктор. Иницијативата беше од Министерството за здравство и фондот со стимулацијата, со финансиската стимулација од 66.000 до 99.000, кој ме мотивира да конкурирам и да ја добијам, да го добијам овој оглас. И мештаните на овие села не го криеа своето задоволство. Ние како мештани, како член на Советот на местна заедница, се заблагодарувам на активностите на Министерството за здравство да ни овозможи нас еден матичен доктор, кој 3 години го немавне, а сега сме заблагодарени многу за ова можност и се надеваме дека ќе бидеме многу сите загрижени, згрижени од докторот Сафет.
Инако оваа рурална амбуланта е првата рурална амбуланта за која постапката е целосно завршена. Дополнителна стимулација е покачувањето на капитацијата, а и олеснување за овие амбуланти е тоа што лекарите ќе можат да работат без сестра до 700 пациенти. Руралните амбуланти фондот ги стимулира преку исплата на капитација, како и преку дополнителни олеснувања и измени во Законот за здравствена заштита. Целта е да се стимулира докторите да отворат ординации во руралните средини, а од друга страна да се овозможи економска оправданост на истите. Оваа финансиска стимулација веќе го дава очекуваниот резултат, вели директорот на Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија Сашо Стефановски. Руралните амбуланти фондот ги стимулира преку исплата на капитација која е повисока за разлика од амбулантите во урбаните средини, пред се поради оддалеченоста од градовите и помалиот број на жители. Како што истакна директорот на фондот Сашо Стефановски, фондот ова го прави со цел да ја овозможи економската оправданост лекарите да работат во вакви средини, а секако да го стимулира нивниот интерес да работат во руралните средини. Со покачувањето на капитацијата од 1.7.2016 година се покачи капитацијата со стимулација за матичните лекари во рурални средини и тоа, ако предходно беше 60.000 денари минималната капитација месечно, сега е 66.000 денари, а максималната од 90.000 денари се искачи на 90.000 денари се искачи на 99.000 денари. Ова е исклучителна поволност за матичните лекари во руралните средини. Истата може економски добро да функционира, што гарантира работа на овие ординации по долг период. Дополнително олеснување за новоотворените амбуланти во објектите на здравствените домови е тоа што лекарите може да работат без сестра до 700 пациенти, но сепак треба да ги почитуваат обврските кои ги имат од договорите со фондот, додаде Стефановски. Докторот има и обврски со договорите кои што ги подпишува со Фондот за здравствено осигурување, а тоа да биде достапен на лесен и едноставен начин за неговите пациенти, да биде достапен, ако треба, и 24 часа за нивните услуги, но има и обврска и на секои 3 месеци да ги комуницира неговите пациенти, да се распраша за нивната здравствена состојба и да ги покани во ординации, во неговата ординација да дојдат и да извршат здравствен преглед. Финансиската стимулација за руралните амбуланти го дава веќе очекуваниот резултат, со тоа што веќе 53 амбуланти склучиле договор со фондот, а додека 6 нови се во постапка. Караванот Македонија вработува два во Струга. Преку овој проект од 28 јуни оваа година досега се поднесени барања од 30 компании од Струга, а интересот расте и за наредниот период. Со овој проект, како продолжение на проектот Македонија вработува 1, ќе се постигне отворање на нови работни места и ќе се продолжи трендот на намалување на невработеноста. Поднесени 30 барања од струшки компанија остварени веќе исто толку нови вработувања преку проектот Македонија вработува 2 во Струга, кој почна да се спроведува од 28 јуни оваа година. Директорот на Центарот за вработување вели дека преку овој проект продолжува и понатака борбата за нови работни места, а особено радува фактот што голем број од компаниите се заинтересирани за користење на поволностите што ги нуди овој проект. Приближно до сега околу 30 фирми веќе учествуваат во овој проект. Вработени се, значи, приближно околу 30 лица невработени, активни баратели на работа. Зиба додава дека на територијата на Општина Струга преку проектот Македонија вработува, која се реализираше во предходниот период од април 2015-та до април 2016-та година, во Струга се реализирани околу 700 вработувања по овој основ на лица со средно образование. Имаме најава од она што ние секој ден се сретнуваме, значи и со клиентите, и со работодавачите, уште бар најмалу за овие 2-3 дена, уште најмалу 10 фирми би вработиле, односно би внесле, би објавиле огласи за да вработат лица по овој проект.
Проектот Македонија вработува се покажа како еден од најуспешните проекти во процесот на отварање на нови работни места. Поради тоа истиот продолжува да се реализира со нови пакет мерки кои предвидуваат ослободување на плаќање на придонеси за новите вработени во рамките на Македонија вработува 2 и кој овозможува олеснително и повластено вработување на неколку групи на невработени граѓани. Проектот ќе трае до 27 јуни 2017 година. Државата издава под закуп земјоделско земјиште за нови инвестиции и работни места, огласот во ТЕК. Станува збор за површини од над 600 хектари кои се наоѓаат во Струмичкиот, Велешкиот, Ресенскиот и Радовишкиот регион и кои представуваат одлична можност за нови инвестиции во земјоделскиот сектор, како изголемување на земјоделското производство во државата. Од објавените површини кои се доделуваат под закуп како целини, најголем дел се однесуваат на Велешкиот регион, каде се објавени 5 географски целини на земјоделски површини. Во Радовишко се доделуваат 154 хектари како една целина. Во Струмичкиот регион се огласени 2 географски целини. И во Ресен, каде се објавени за закуп 4 хектари државно земјоделско земјиште. Владата континуирано спроведува активности кои значат доделување на слободното земјоделско земјиште на земјоделците. Во досегашниот период имаме реализирано поголем број на огласи кои се однесуваат на индивидуалните земјоделци со цел обезбедување на нивната лична или семејна екзистенција, истакна подпарулот на Владата на Република Македонија Александар Георгиев. Паралелно со тоа работиме на обезбедување можности и за покрупните субјекти од земјоделскиот сектор. Таков и овој оглас кој што приоритетно може да биде предмет на интерес на земјоделските компании, односно на оние деловни субјекти од земјоделството кои што имаат поголем капацитет, потенцијал, бизнис план, идеја за инвестиции кои што ќе значат проширување на нивниот обем на производство, производство на поголеми површини, производство со поголем квалитет на она што се произведува на тоа земјоделско земјиште, со цел обезбедување на нивна поголема профитабилност, а се разбира и обезбедување на нови работни места. Согласно огласот, право за аплицирање имаат сите домашни физички и правни лица, како и странски правни лица кои имаат регистрирано свои подружници во Република Македонија. Огласот нуди многу квалитетни можности, апелираме да биде разгледан од страна на сите оние кои имаат предметни интерес во него, да аплицираат на истиот, а постапката за доделување ќе биде максимално транспарентна и фер и ќе се одвива низ една процедура на електронска аукција со минимум учество на човечкиот фактор. Субјектите кои ќе го добијат земјоделското земјиште истото ќе може да го користат во период од 15 години, доколку го користат земјиштето како ливада, 20 години доколку станува збор за рибник, 30 години доколку одгледуваат долгогодишни насади, оранжериско производство или пак за рурален туризам, и до 70 години доколку се одлучат за одгледување лешници. Сите заинтересирани физички и правни лица имаат можност да аплицираат на огласот во период од 30 денови, од денот на објавување на истиот. Културниот дом во село Лешани Дебрца ќе прерасне во современ повеќенаменски објект. Во склоп на објектот ќе има ново училиште во кое ќе се реализира настава од прво до деветто одделение, а ќе се направи една сала која ќе служи за состаноци на местното население. Проектот представува дел од низата проекти кои ги спроведува Општина Дебрца во областта на образованието, а средствата се обезбедени од Бирото за регионален развој како и дел од буџетот на Општината. Културниот дом во село Лешани ќе прерасне во модерно и современо училиште. Градоначалникот на Општина Дебрца Игор Трајковски истакна дека во моментов интензивно се работи на овој повеќенаменски објект, а според предвидената динамика за околу 6 месеци би требало да заврши и овој голем проект кој е доста приоритетен за жителите на ова село. Средства се обезбедени од Бирото за регионален развој во висина од 3 милиони денари, и остатокот од 3 милиони денари од страна на буџетот на Општина Дебрца. Со овај зафат село Лешани ќе добие современ објект кој што ќе служи за повеќе намени во наредниот период. Трајковски истакна дека вложувањето во образованието и понатаму станува приоритет за Општина Дебрца и додава дека еднината на учениците е во квалитетен образовен систем кој ќе им овозможи подобро образование. Селото со овај културен дом ќе добие пред се, значи, ново училиште кое ќе се реализира настава од прво одрение до девето одрение.
Потоа ќе има една просторија, како што кажа градоначалникот, за состаноци на местното население и нормално руниналниот објект веќе ќе биде нов и изгледот на селото ќе се подобри. Покрај овие градежни активности, интензивно се работи на реконструкцијата на основното училиште во Ровник. Со завршувањето на втората фаза од реконструкцијата, училиштето ќе добие целосно нов лик и од следната учебна година учениците на ставата ќе следат во целосно реновирана училишна зграда. Во Охрид отворена бесплатна фитнес зона, дел од проектот на Кока-Кола Активни зони. Активната зона е во рамките на Холандскиот парк и представува фитнес зона на отворена, опремена со модерни справи за вежбање и достапна 24 часа за сите граѓани, без никаков надомест. Ова е четвртата фитнес зона од проектот Кока-Кола Активни зони. Охрид доби бесплатна фитнес зона и стана дел од големиот проект на Кока-Кола Активни зони. Оваа фитнес зона ќе им биде на располагање 24 часа на охриѓани и на посетителите. Со ова охриѓани ќе добијат место плюс за спорт и рекреација. Оваа фитнес зона е реализирана во соработка со Општина Охрид и организацијата Отворени забавни фудбалски школи. Рекреативно катче каде и би рекол и забавно катче, каде што ќе можат да се рекреираат, меѓутоа и активно да спортуваат, бидејќи целта на ова, би рекол, донаторска активност на Кока-Кола компанијата е да се промовира здравиот начин и активен начин на живење преку промоција на фитнес и спортски активности. Активната зона е поставена во Холандскиот парк наспроти споменикот на Аден Долард и е фитнес зона на отворено која ги има најпрофесионалните фитнес справи. Ова Кока-Кола активна зона е четврта поред што се отвара на територијата на Република Македонија. Вакви зони претходно беа отворени во Скопје, Тетово и Струмица. После неколку месеци напорна работа ги поставивме овие справи, тие ќе бидат, значи, достапни за сите граѓани. Најсовремени фитнес прави и ќе бидат под отворено небо со можност за користење 24 часа редовно. Фитнес зоната е донација на пивара Скопје и Кока-Кола компанијата и е дел од глобалната платформа на Кока-Кола за промоција на активниот живот како основа за создавање здрави животни навики. Вкупно 26 прекршоци и кршење на одредбите на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата. Во текот на минатиот месец регистрира СВР Охрид на велосипедско-пешачката патека на потекот од мостот на каналот Студенчишта до угостителските клубови. За еден месец 26 прекршоци на Законот за безбедност на сообраќајот констатира СВР Охрид на пешачката патека. Најголем број прекршоци, вкупно 20, се сторени спротивно на законската одредба, според која учесниците во сообраќајот се должни да се придржуваат кон ограничувањата, забраните и обврските изразени со поставените сообраќајни знаци. Прекршоците се сторени со непочитување на одредбата дека собственикот на возилото не смее да запре или паркира возило на велосипедска патека, односно лента и на тротуар, односно пешачка патека. Помал број на сторени прекршоци се однесуваат на неносење заштитна кацига шлем за време на управување на моторцикали за моторни возила паркирани на коловозна лента. СВР Охрид презеде и соодветни мерки кон 4 полициски службеници кои во текот на минатиот месец недоследно ги применувале полициските овластувања во делот на сообраќај на велосипедско пешачката патека на потекот од мостот на каналот Студенчишта до угостителските клубови. Со цел одржување на безбедноста во сообраќајот и доследна примена на одредбите од Законот за безбедност во сообраќајот на патиштата, СВР Охрид ќе продолжи со доследна примена на полициските овластувања, како и со изрекување соодветни казни на прекршителите на законот. Од детската градинка Јасна Ристеска преку медиумите упатуваат информација и последно предупредување. Во известувањето кое го испратија во редакцијата на регионалната телевизија УДВА се вели: ги информираме сите граѓани кои бесправно влегуваат, се задржуваат и ги користат дворните површини од објектите на детската градинка Јасна Ристеска од Охрид, особено во попладневните и вечерните часови, а при тоа прават штета на имотот на градинката од типот кршење на оградите, кршење и уништување на детските игралишта, качување на покривите од објектите, расфрлање на отпадоци од секаков вид во тревниците, корнење и уништување на градините, кршење гранки и корнење на растенија во дворовите посадени и одгледувани од децата, дека прават прекршок.
Последен пат ги молиме сите инволвирани во овие непристојни действија, посегање и уништување на обштествениот имот и материјалните добра. Она што ни припаѓа на сите, особено на децата од градинката, оние кои им ја нарушуваат безбедноста за престој во градинката, оние кои им ја загадуваат животната средина на децата да престанат со ваквото несување веднаш. Ја информираме јавноста уште еднаш доколку и понатаму се случат вакви несакани ситуации, дека е известена и СВР Охрид, кој ги зачести своите контроли доколку затекне на дворешно лице во кругот од било кој објект, веднаш без ново предупредување на сторителот, ќе му изрече соодветна казнена мерка според законот за вакви прекршоци. Се вели во известувањето од детската градинка Јасна Ристеска. Годинава на Илинденскиот пливачки маратон настапија вкупно 52 пливачи од клубови ширум Македонија, а меѓу учесниците имаше и неколку пливачи од охридските клубови Охридски бранови 2008 и Делфина. Едни од учесниците кои успешно ја препливаа патеката од парк до охридското пристаниште беа и младите охриѓани Ана и Петар Бошалески. Квалитативно и квантитативно малиот маратон, односно Илинденскиот пливачки маратон, оваа година помина одлично, но несомнено истиот е далеку од онаа популярност која имаше во минатото. Годинава на Илинденскиот пливачки маратон настапија вкупно 52 пливачи од клубови ширум Македонија, а меѓу учесниците имаше и неколку пливачи од охридските клубови, Охридски бранови 2008 и Делфина. Една од учесничките, која успешно ја преплива патеката со должина од 2,5 километри, а е член на пливачкиот клуб Охридски бранови 2008, е охриѓанката Ана Бошалеска, која има 14 години. Сум 9 одделение и учам во основното училиште Христо Узунов. Оваа година се појави желбата да учествувам за прв пат на маратонот, кој се одржува тука во Охрид, а поттикот ми беше со самото тоа што сум од Охрид. Па да, јас би ги повикала сите мои врсници и помали поголеми да учествуваат на овој маратон и чувството е прекрасно да се учествува. Спремањето за маратонот траеше околу еден месец, а јас тренирав заедно со мојот брат Петар, кој исто така настапи на маратонот. Ние трениравме во пливачката школа Охридски бранови 2008 под капата на професорот Риста Јанковски, кој е најзаслужен за нашата добра подготвеност и издржливост, додаде Ана. Братот на Ана Петар, кој професионално се занимава со кошарка, инспирацијата за учество ја добило децата кои претходно настапиле на малиот пливачки маратон. Учам во основното училиште Христо Узунов, тренирам кошарка и тренирам во кошаркарскиот клуб ККА во Охрид. Како што гледав секоја година, многу деца пливаа на овој маратон и затоа оваа година пробав да го испливам маратонот. Не беше тешко, туку многу среќно се чувствува, зашто многу се уплашив во многу големата публика, многу беше интересно. Наредната година би пробал да учествувам повторно и да направам уште подобар резултат. Да се надеваме дека во идните изданија на малиот пливачки маратон учество ќе земат се поголем број на дечиња од Охрид, од другите градови на Македонија, како и од странство, со што би се вратил квалитетот и популярноста од минатото. До крајот на работната недела времето ќе биде стабилно со пораст на дневната температура. Во сабота попладне и во недела во текот на денот претежно во западните делови ќе биде нестабилно со пороен дожд и грмежи. Во недела ќе дува и повремено засилен северен ветер. Услови за повремен попладневен дожд ќе има и во понеделник. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува метео.
Почитувани на регионалната телевизија У2, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со У2 телевизија, имајте пријатно попладне.